Еден ново заразен од Кочани, тројца новозаразени со ковид-19 од Виница и четири оздравени пациенти од Виница се регистрирани во изминативе 24 часа. Министерството за здравство информираше дека од направени 1653 тестирања регистрирани се 118 нови случаи на ковид-19. Институтот за јавно здравје регистрираше 127 оздравени пациенти. Починати се тројца пациенти од Тетово, Штип и Струга, сите во болнички услови. Вкупната бројка на ковид диагностицирани во нашава земја од почетокот на епидемијата изнесува 13.194. Бројката на оздравени пациенти е 9752, а починати се 554 пациенти. Во моментот бројот активни случаи во земјава изнесува 2888. До денеска во Виница се регистрирани 42 активни пациенти, а во Кочани 28 активни пациенти на заразени со коронавирусот.